Почитувани слушатели, вечерва имате исклучителна можност да ги чуете размислувањата на еден од врвните познавачи на македонската историја, кој живее и работи во Германија. Посакувам добре дојде на господинот Христо Поповски. Добар ден. Од се срце ја примив вашата вест и денеска се радувам што сум на вашата емисија на македонското радио за на сите меридијани на светов. Господине Поповски, вие сте интелектуалец кој има најбогата библиотека поврзана со македонската историја и која број повеќе од 10.000 томови. Кога почна вашето сомневање во историјата на Македонија, онака како што е презентирана, односно онака како што беше презентирана пред 1991 година? Па видите, од кога започна проблемот со измеѓу Грција и Македонија околу македонското име и тие ембарга што ги направија против Македонија после распадот на Југословенската република Југославија. Значи Македонија се најде во еден голем проблем и јас започнав да истражувам, да видам во што се работи целата оваа работа. Така моите истражувања од 1991 година започна масовно со голем интерес, со ентузијазмус. Одев од поразни антички пазари кај што се продаваат книги, идев поразни архиви низ цела Европа, барајќи потрага на материјали. Во тоа време имав и доста време за тоа да го правам. Така да собрав еден огромен материјал за Македонија. Ама проучувајќи го овој материјал, дознав и многу работи дека историјата на светот е скоро целата 90% изфалсифицирана. Значи мораме, ако читаме некои работи, треба да ги читаме на прекурет човека. Да. И така, веќе 20 години имам посветено на Македонија, се занимавам со македонистика и јас се нарекувам самиот можна Александрист, затоа што мојата тема е само Александар Македонски, Филип II и Македонија. Собрав многу материјали, значи имам огромен број на книги кои ги чувам и од кои црпам таа целата историја. И пишувам книги денеска. Така да имам повеќе моји творештва. Воедно би сакал да кажам дека имам доста и нови дела кои се во мојот компјутер уште, кои околу 3-4 книги кои треба уште да ги обработам. И тоа би било отприлике моето дело што би го дал за Македонија. Каков одзив наоѓаат вашите книги и истражувања во Македонија и во иселеништвото? Па видите, моите книги се многу познати. Се не оти се мои, наравно дека се ги сакам. Меѓутоа, вистината кажува, ако ги видите моите книги, тие се многу илистровани, значи имат убави, прекрасни слики, материјали невидени, што никоја книга, може во Македонија, ако ги погледнете и споредите со која сакате книга, самите ќе утврдите дека моите книги се прекрасни. Ама не се работи само што тие се убави, прекрасни, него тие има такви убави материјали во нив, значи за нашата историја. Значи ја донесев, што рече Петар Поповски, Христо, ти ни ја го донесе вика капакот на македонската историја со книгата Митологија на македонците. Значи, започнувам од почетокот на македонската историја и некаде сум сега при крајот доаѓам со Теофана, една македонка која многу интересантна, што никој не ја знае во светот. Значи, за прв пат ви ја презентирам македонската принцеза, која е македонка, родена во Цариград и ги формира германските кралства. Со кого соработувате во Македонија и надвор од Македонија? Кога е во прашање македонската историја, овде мислам на македонци и други луѓе со кои соработувавте додека ги пишувавте вашите книги. Па видите, има еден голем број на македонци со кои ја соработувам. И тоа би ја нарекол нашата научна македонска фаланга, со која ни е писмена фаланга, фактички, со која ние соработуваме, тоа е, например, Ангелина Маркус, Васи Лилјов,
Маргарита Китан Ивановска, Бранко Сотировски. Има още, не можам сите да ги набрам, много се, значи доста луѓе кои од мене црпат, ја праќам на сите кои ќе се обрати до мене, им праќам материјали, слики, со нив се работам, така испадна и многу интересни наоди кои ги направивме со античките стари писма кои се има од палеолингвистиката па до денеска некој. Дали сметате дека интелектуалците кои се надвор од Македонија се доволно познати и доволно представени во татковината? Па видите, ова што за мене што се знае, повагам од себе, тоа го презентирам јас сам. Значи, сите мои книги, јас сам ги творам, никој не ме помага од татковината. Луѓето се, што се вика, многу заинтересирани за македонската историја, значи, тоа е нешто невидено. И каде год со кого зборувам се чудат за овие податоци, прв пат и слушаат од овие податоци, во Македонија ги нема. Значи, историјата на Македонија е катастрофа. Па еве сега имав пред кратко Бевка и Томич и кажав дека еден учебник од шесто одделение во кој едно младо момче, каде што бев на посета, кој е мој пријател, ја држи, викам, дај да видам што учите во историја, ме интересира. Одма осетив, знаете што значи човек кој има осет. Ја зимам книгата, знам дека и знам што ќе најдам. Знам веќе. Не треба да ја гледам, сум ја прочитал веќе тоа. А прв пат ја гледам книгата. И отворам на страниците да што читам. Најголемиот хеленски филозоф Аристотел. Значи, тоа е катастрофа. А во сите германски, француски, американски, во цел свет пишуваат луѓето дека тој е македонец, роден во Македонија, во Стагира. И сега ние што правиме, пишуваме за некои хелени кои се измислени од Густав Јохан Дрозда. Значи, измислена работа си им ставаме на нашите деца. На нашите деца да учат. Па за жал, ги учиме грешно и ова дете ќе се изгуби утре. Ќе прочита мојата книга, па ќе рече, што пише овој човек? Па јас вика, знам дека е вика Хелен. Значи, лага до лага. Па уште поголемата лага измеѓу хелените и грците. Значи, хелените се една работа, грците се друга. Не може да бидеме ние словени и македонци. Не можеме само македонци да бидеме. А за словен се знае што е, дека е човек кој го знае писмото, кој пишува, кој чита. Значи, учен човек, која проповеда верата. Тоа се Словенија, не е словен народ. Тие сакат на со сила да ни наметнат некој па дошло. Замислите, писмото дошло во Македонија. Па писмото излегло од Македонија, не може да дојде во Македонија. А уште поголема и пострашна работа е, што тие тоа го кажуваат, не знаат колка е Македонија. Па Македонија на сите пет континента. Значи, ние имаме старо писмо, македонско, кое е распространето на сите пет континента. Дури во Азија, значи во Кина, има македонски написи, има пирамиди со бели луѓе на кои им се поклонувале кинезите. И тие зборуваат со пишуваат со македонско писмо. Имаме написи чисти македонски кајниф најдено на еден камен на кој пишува Македонија зета. Овие откритија те ќе дојдат на сцената на Македонија, ги припремаме со мојот драг пријател Бранко Сотировски. Тој веќе направи видео, книгата му е скоро готова. Сега, сигурно, што кажа, нема инвестиции, треба изгледа да се погрижиме да добиеме. Тоа е најголемото откритие што постои до сега. Василий Лјов е еден огромен, значи, генијалец за писма иста. Да. И исто така, Маргарита Китан Ивановска. Тоа се луѓе што светот се чуди што они читаат и што прочитуваат. Значи, и да го нагласам уште Тентов и Аристотел. Тие двајцата исто го дешифрираат најстарото писмо. Да. Иако јас со нив не се сложувам во еден поглед, затоа што тие направија голема грешка према македонскиот народ, треба да ни се извинат. Тоа јавно ќе кажам, иако ги ценам, значи македонци се, јас никога не мрзам. Јас сите ги сакам. Они направиле во почетокот грешка и нека си ја признаат грешка. Напишале дека на каменот Розета. Првото писмо е египетско сликовито. Тоа е во ред. Ама и тоа е македонско.
ќе му обиам. Не можам сега да ви објаснам све овде како да се. Тој е голем, голем разговор. Второто писмо тие го дешифрира. Нека име на чес. Значи луѓето се стварно врвни, успеа да го дешифрира тоа писмо што со децени никој не може да го дешифрира. Значи направиа огромна работа. Ама не требаше да се мешат во третото писмо и да кажува дека тоа е грчко. Така им стои во нивната книга. Третото писмо не е грчко. Тоа е писмото на Александар Македонски, кој тој со Аристотел, со во академијата на лингвистика во тогашно време, во палатата, во царската палата, е изработено за да тргне Александар Македонски на оној долг пат што се оди према Индија и тамо да се разберат македонците од Пела до Александрија. Значи, на целата таа територија да се зборува во административниот сектор, а народот си го зборували понатака македонскиот јазик, кој ние денеска го зборуваме. Затоа што овој јазик, ние денеска што го зборуваме, постои на пет континента и тој јазик го навогиме на сите места и го читаме и го разбираме како и денеска. Значи, треба да се разбереме дека оној јазик, третиот што е на каменот Розета, е писмото на Александар за разбирање од Пела до Александрија. И тоа е македонско писмо и на тоа ги ковала Александар и Филип ги ковале парите. И тоа се доказува за постојањето на македонски. Не можеме сега да кажеме дека тоа писмо е грчко. Тоа е катастрофа. А друго, тие да си научат многу убаво дека Грција во тоа време нити постоела, нити некој сонувал дека и таа ќе се вика Грција. Таа е 1832 година формирана на македонскиот полуостров, на југот од полуостровот. Големите сили си направи една нова вештачка држава за нивните интереси и на таа грчка држава и ги дава сите македонски, целата македонска историја. Тоа е фалсификатот. Владата на Република Македонија прави напори да привлече нови инвестиции во Македонија. Дали овие напори што ги прави се адресирани на добростоечките македонци кои живеат и работат во диаспората и дали на тој начин се постигнува целта? Можете ли да дадете некои полезни забелешки? Па видите сега има многу имучни македонци на цела диаспора. Да не ги наведувам тие имења кои се стварно огромни и кои се јако богати македонци низ целата диаспора. Се работи само не знам кои услови им поставува државата овдека, така да многу од наши луѓе се имат повлечено и гледат дека фактички ништо и не инвестираат наши, него само странци. Ке гледате дека тука се Рамсдорф, е турска фирма, ке видите Веро дека е грчка фирма, ке видите многу разни странски инвестиции овдека, што е добро. Јас не сум против тоа. Го гледам градот дека е страшно изграден, невидено убав град, значи кажав и пред тоа дека тоа станува полека метропола на светот. Значи многу луѓе се заинтересирани за Скопје и верувајте. Она покана што треба да влеземе во Европа, јас би ја одбил. Иако сум за Европа, ама сега би ја одбил, не би влегол во Европа. Под овие услови што тие бара да го сменим името, никаква шанса. Затоа што Македонија би била, например, Швајцарска на македонскиот полуостров. Би привлекле, банките би им дал големи поволни услови за да дојдат во Македонија. А чим капиталот ќе влезе огромен во Македонија, а најголемото наше богатство, ја се чудам до ден денеска, никој не го искористо. Јас пред 20 години им предлагав на македонците од диаспората да направиме тоа. Значи, што треба ние да направиме? Ако сакаме да имаме функционерна држава, во која народот ќе биде многу богат. Значи, повинувам ни цела Македонија, се прошетав неколку пати. Се вртам лево, се вртам десно.